Во време на пандемија на ковид-19, матичните лекари беа и сѐ уште се на првата линија. Покрај превентивата и куративата, тие несебично се вклучија во заедничката борба со коронавирусот, заедно со сите здравствени работници во земјата. Тие сега се дел и од процесот на имунизација на населението. Матичниот лекар е секогаш тука и кога е потребно за неговите пациенти. Дали тоа било со самото физичко присуство, дали тоа било со телефонско јавување, но секогаш сме биле да им излеземе во пресрет на нашите пациенти, како што веќе знае и целата јавност дека многу, многу потребни документи, администрација ги вршел и ги врши матичниот лекар, дали тоа преку телефонско јавување за самите рецепти, за креирање на разни ортопедски помагала, за креирање на упати за PCR тестови, давање на резултати, сега на крај и вакцинацијата, пак големиот товар го имаат матичните лекари. Тие што не знаат, доаѓаат кај нас или се јавуваат, ние им закажуваме, бидејќи не знаат ни да отварат телефон, ни да читат SMS пораки и така натаму, така да ние секогаш сме им излегуваме во пресрет на нашите пациенти и на самиот крај, како ќе заврши целиот процес и на вакцинација, пак доаѓаат кај нас да ја земат таа потврда дека се вакцинирани со двете вакцини, која на тие што патуваат надвор од државата им служи како документ дека се вакцинирани. Денешниот ден светот го посветува токму на матичните лекари и нивната значајна улога во општеството. Поради рестриктивните мерки, 19 мај во земјава се одбележува со примена на електронска комуникација и дигитална технологија. Лани дека не затекна самата пандемија и немавме некоја активност, инаку ние како семејни лекари во склоп на катедрата по семејна медицина што е во Факултетот за медицински науки во Скопје, секоја година организираме некое збиднување по повод самиот ден, дали тоа ќе биде еден ден ќе мериме притисок на сите пациенти, ќе даваме едукација, ќе делиме флаери за хипертензија, дали за диабет, дали за хипотиреоза, зависно како, кое ќе биде мотото. Ова година решивме да сите матични што сме во државата, скоро сме околу 500 матични лекари, значи една третина од сите доктори кои работат во примарно здравство веќе ја завршиле таа специјализација по семејна медицина. Направивме, снимивме по еден краток спот, по едно кратко интервју и тоа сме го закачиле во страната на Злом семејна медицина и на самата катедра по семејна медицина. Значи, секој од своја гледна точка како ја видел оваа ситуација со пандемијата со ковид-19 и со што биле соочени самите матични лекари во тек на оваа затекната светска пандемија што ни се случи. Оваа година Светскиот ден на семејните доктори се одбележува под мотото „Ја градиме иднината со матичните лекари“.